Секогаш кога ќе се спомне местово, прва асоциација ми е сложна заедница каде луѓето не се срамат отворено да ја кажат вистината. Втора асоциација, печалбари, расејани низ целиот Балкан, Европа, Јужна и Северна Америка. Вевчани за прв пат во пишан документ се спомнува во Душановиот законик, според кој била најбогата населба во Охридскиот регион. Со нивната својствена иронија, прогласија Независна република Вевчани со грб, знаме, пасоши, централна банка и пари. Валутата е крстена по заштитникот на селото Свети Спас, кој селаните уште го нарекуваат личник. Банкнотите на личникот денес можете да ги купите како сувенир со различни поени од 1 до 1000. Банкнотата од 5 личника го носи името на Михајло Пупин. Зошто? Заради тоа што овој голем научник и пронаоѓач, верувале или не, потекнува од Вевчани. Некој ќе рече, ах, тие Вевчанци, пак тие во секоја манджа се најлутиот зачин. Неговата куќа денес е мал ресторан со истото име, Пупинова куќа. Шетајки ни селото, наидовме на импозантно здание, куќата на Китановци. Оваа куќа ја изградил Андреа Китановски во 1906 година. Овие камења сведочат за врвната вештина на познатите вевчански мајстори. Браќата Косто, Митре и Андре Китановски во 1898 година започнале со изградба на монументална куќа во Вевчани. Градена е од камен и костенови греди. Тулите биле донесени од Белгија, а оковот и мебелот од Солун. Јачките корени ги направиле вевчанци вредни и вешти градители. Сакаш квалитетна градба? Викни ги вевчанските слободни дзидари. Кој прв ја префрлил печалбарската торба преку рамо, не се знае. Ама цели генерации вевчанци оделе дури и преку големата бара, во САД, но и во Чиле, Аргентина и така натаму. Се уште е едно од најголемите села во регионот. Зошто Вевчани е едно и единствено на светот? Еден од најпознатите настани во Вевчани е Вевчанскиот карневал. Се смета дека манифестацијата е стара повеќе од 1400 години и е вистински фестивал на сатирата. Се празнува секој 13. и 14. јануари во чест на Свети Васили Велики. Во Вевчани се наоѓаат едни од најпознатите и најпосетените извори во Македонија. За тие што не се од Вевчани, а некогаш дошле да ги видат, убавината на изворите е магнет кој повикува назад на свеж воздух да се најдете себе си во бучавата на студената вода. За Вевчанци, изворите се нешто за што вреди да се гине. Вевчани се вбројува во местата кои со туризам се занимавале уште кога никој не беше чул за така наречениот рурален туризам. Таверни и места за релаксација како Домакинска куќа, Пјаца, Бистро Вевчани, Вила Лула, Вија Игнација ги подготвуваат своите специалитети за бројните посетители. Ура, Ставре војвода! Ставре имат машко срце, не се предават. Ура, ура за Македонија! Е, ова моја чудесна земја!